Постигнатите резултати во минатата и планираните активности за оваа година ги разгледаа членовите на Сдруженијето на пензионери во Тетово во рамките на нивното годишно собрание. Имавме релативно интензивна година, почнувајќи од тоа што учествувавме на спортски надпревари, на културно-забавни, освојувавме места, освојувавме награди, што сето тоа збори дека иако сме пензионери, иако сме луѓе од третото доба, како што не викаат, сепак активноста во Сдруженијето и преку Сдруженијето им дава енергија посебна на пензионерите. Една грижа посебна наша е што успеавме да се договориме со сите бањи во Македонија, да имаме попуст при одење на бања, независно од она квота што ја дава државата на пензионерите со ниски примања. Успеавме да се договориме во бањите да може да се врши и физикална терапија, што досега не беше случај. Можеше да се изврши физикална терапија, меѓутоа на сметка на пензионерите. Сега оди и тоа на сметка на фондот. Организиравме екскурзии низ Македонија, во соседниве држави. Имавме првпат во оваа година што ја анализираме летување на 150 пензионери во Албанија за многу ниски надоместоци на пензионерите. Имавме акција на што ја спроведуваме исто така континуирано веќе 10 години. Тоа е доделување еднократни парични помошти на пензионери со најниски примања, она најранлива, што би ја рекле категорија. Минатата година одобрени се вакви еднократни помошти на 180 пензионери или во износ околу 550.000 денари. Сега грижа наша е, останува домот да го приспособиме, да сместиме пензионери, гори имаме простории, само не се уредени. Во услови кога старите лица се главни финансиери во семејствата, пензионерите незадоволни од висината на пензиите. Ние цениме дека пензионерите кои се сега, за жал, главните финансиери во семејствата, се задоволни од тоа што пензиите стигаат на време, а меѓутоа мора да констатираме, тоа е и наша констатација, дека стандардот на пензионерите од година у година опаѓа, главно заради тоа што не се врши ускладување на пензиите според растот на цените. Ние сме во ситуација сега да констатираме дека пред 20 години просечната пензија изнесувала 75% од платата во државата, денеска е таа сведена на испод 50%. И по тоа може да се оцени дека не можеме да бидеме, викам, задоволни од висината на пензиите. На седницата беа разгледани и можностите за бесплатен превоз за пензионерите во Тетово, организирано снабдување со дрва за огрев и учество на Европскиот фестивал во Словенија кон крајот на годината.